Почитувани граѓани, Христовото Воскресение, Велик ден, е празник на празниците. Празник на радоста и спокојот, ден кој ја празнува и слави победата на животот над смртта. Периодот низ кој поминуваме, пандемијата на COVID-19, од нас бара да направиме се за да го заштитиме нашето здравје и здравјето и животите на нашите најблиски. Да докажеме дека воздржувањето и одговорноста може да бидат најголемиот пријател на верата и на луѓето. Искушенијата што не снајдоа, нека не бидат за утврдување во верата и за духовно напредување. Затоа, за овој велик ден, да останеме дома и од нашите домови да ги испратиме молитвите за здравје, среќа и беричет на сите наши сограѓани. Празнувањето на Христовото Воскресение да ни даде сила да се справиме со искушенијата пред кои сме исправени и следниот велик ден повторно да го славиме во храмовите ширум нашата трковина. Да се здрави и живи за многу години велик ден.